Им фалело накитот домот и поставиле безбедносни камери. Но останале во шок од тоа што го видела. Откриле дека нивната дадилка, која работала речиси 2 години кај нив, дека физички и психички ги малтретира нивните 3-годишни близначиња. Со хистерично викање в лица, влечење за раце и удирање, 55-годишната негователка си живувала врз двете малолетни дечиња кои се којдневно преживувале пекало во собствениот дом. Алфа стапи во контакт со мајката на малтретираните близначиња, која вели дека е во шокот на што го видела, односно тепањето на децата. Мајката сакаше да остане анонимна, но истакна дека сака да ги охрабри сите родители кои се соочуваат со ваков проблем да пријават. Би сакала да ги охрабрам сите родители кои се соочиле со ваква ситуација или се сомневаат, да го пријават случајот, да проверат, да не се плашат, дека некој ќе ги повреди или дека ќе им наштети. Се надавам судот ќе биде фер. И дечињата ќе ја добијат правдата што ја заслужуваат. Според извори на Алфа, дадилката 2 години ги чувала децата, но родителите девијантното однесување го дознале прескоро, пошто мајката пријавила во полиција. МВР реагирало веднаш. АК е приведена, за случајот е известен јавен обвинител. По целосно документирање на случајот против неа, ќе биде поднесен соодветен поднесок. Од основното јавно обвинителство вела дека издале наредба за спроведување истражна постапка против негователката осомничена за запуштање и малтретирање на дечињата. Јавниот обвинител побарал притвор за дадилката, затоа што стравувале дека може да избега, да влијае врз сведоците или да го повтори делото. Таа постојано им викала и ги навредувала без причина, но и физички ги напаѓала с удари по главата и кубење на косата. Од детската амбасада Мијаши вела дека е редно време институциите да почна да си ја вршат работата како што треба и Министерството за труд и социјала да превземе одговорност за намилите настани. Покрај тоа што дадилката треба да одговара за кривично дело за пуштање и малтретирање на дете, потребна е и одговорност од Министерството за труд и социјална политика затоа што лиценците за работа кои ги издава се страна на Министерството. Иако јавноста и невладините организации барат Министерството да стори нешто, сепак министерката Царовска не дава никакви информации за случајот, оти бил во фаза на истрага. Не одговори ни дали легователката имала лиценца. Јас не би сакала да давам изјави за јавноста во процес на истрага. Кога ќе се заврши истрагата, во тој момент сите информации кои што е потребно ќе бидат јавно достапни. Ова е втор случај за само 2 недели во кој јавноста е згрозена од дадилки кои тепаат малолетни деца. Дадилката од минато на делниот случај сега се наоѓа во 30-дневен притвор.